Добро вечер од студиото на Економски магазин. Секое пето семејство прима пари од своите најблиски што живеат или работат некаде во странство. Токму на оваа тема за парите на иселениците што доаѓаат во Македонија, вечерва разговараме со Бранимир Јовановиќ, докторант на Универзитетот во Рим. Добро вечер. Добро вечер. 20% од македонското население прима пари од своите најблиски од семејството. Какви се трендовите на вкупните суми што низ години наназад се стигаат во Македонија по овој основ? Трендот е нагорен. Во последниве 7-8 години трендот дефинитивно е нагорен. Постои мала неизвестност околу точниот износ на дознаките. Прилично проценките се движат од 4% до 20% од БДП. Неизвестността е околу тоа што точно може да се смета за дознаки од странство, затоа што голем дел од парите не влегуваат во држава по формални канали, туку влегуваат преку неформални канали. Што значи тоа влегуваат по неформални канали? Да, влегуваат преку кога работниците ќе дојдат на одмор во држава, ги носат парите и заради тоа што никој не ги регистрира тие пари, не влегуваат преку банкарските канали или преку агенциите за пренос на пари, туку влегуваат преку автобуси, автомобили и слични канали, заради тоа не може точно се процени. Така што долната граница е од 4% од БДП, се оние пари кои што влегуваат во државата по формални канали, преку банки и агенции за трансфер на пари, а горната граница од 20% и вклучува сите девизи кои што се разменуваат во менувачниците. И заради тоа што не сите пари што се разменуваат во менувачниците се дознаки, тој се пари од работници во странство, туку голем дел од тие пари се и прилив посто на туризам, заштеди од подперница, нерегистриран извоз и слични работи. Може да се каже дека парите се, дознаките се помалку од 20%, но веројатно се повеќе од 4% од БДП. Имаме ли податок од каде најмногу доаѓаат, од кои држави доаѓаат овие транзити? Да, да. Најмногу од парите влегуваат, доаѓаат од земјите од кои што најмногу се елоцира на нашата диаспора, т.е. нашите работници во странство. Тоа се Италија, Германија и Швајцарија. Во последниве години има голем прилив на средства и од некои нови земји каде што работат нашите работници, како Ирак и Афганистан. Друга работа што е интересна во врска со последните движења е тоа што дознаките од странство не бележат пад за време на кризата, туку бележат пораст. И тоа се објаснува со тоа што може да се објасни на два начина. Првиот начин е дека земјите во кои што се лоцирани нашите работници не беа толку погодени од кризата, како Германија, Швајцарија и Ирак и Афганистан, кои што се разбира, нашите работници таму работат во американски компании, па затоа не беа толку погодени. А второто објаснување е дека заради кризата и заради потешките услови за живот во матичната земја, иселениците праќаат повеќе пари. Кое е порелевантно од овие две објаснувања? Не можеме точно да кажеме, но моје лично мислење е дека е првиот фактор преовладува. Зашто најчесто се користат овие пари што доаѓаат од иселениците во Македонија? Парите најмногу се користат за лична, тоа е стековна потрошувачка, што е нормално, затоа што тоа се луѓето кои што одат да работат во странство, одат да работат таму, затоа што најчесто немаат работа тука. И околу 40 до 50% од дознаките се користат за тековна лична потрошувачка, за најосновни животни потреби. Мал дел од парите се користи за инвестиции, многу мал дел од парите се користи за инвестиции, проценките се од 1 до 7%, т.е. во периодот пред кризата, износот на дознаките кои што се користил за инвестиции изнесува околу 7%, според нашето истражување, додека по кризата износот на парите што се користи за инвестиции паднал на само 1% од ознаките. Пред да продолжиме понатаму, да погледнеме реклами, а во меѓувреме да го најавам и уштедниот гостин, универзитетскиот професор Марјан Петрески.
Вечерва во студиото разговараме за парите што иселениците ги праќаат на своите семејства во Македонија. Во студиото е универзитетскиот професор Марјан Петрески и Бранимир Јованович, докторант на Универзитетот во Рим. Петрески, вие направивте едно истражување околу приватните трансфери и опфативте Македонија, Косово и Босна и Херцеговина. Што ви покажа ова испитување, ова истражување што го направивте околу тоа како се трошат овие пари што ги праќаат иселениците? Точно во претходниот период универзитетот го спроведе ова истражување, компаративна анализа за три земји од регионот, Македонија, Косово и Босна и Херцеговина, и во испитувањето бевме фокусирани на три развојни аспекти за тоа како дознаките влијаат врз сиромаштијата, врз доходната нееднаквост и врз самовработувањето на семејствата кои што примаат вакви дознаки. Како влија? Резултатите покажуваат дека овие очекувано дека дознаките главно се трошат, значи за тековни потреби и како резултат на таквата нивна намена, тие ја намалуваат сиромаштијата и придонесуваат за воедначување на доходот, односно ја подобруваат состојбата со нееднаквоста на доходот. Меѓутоа во делот на самовработувањето добивме, значи исто така предпоставувам очекувани резултати, а тоа е дека главно дознаките не вршат големи ефекти врз самовработувањето. Поконкретно би кажал дека за Македонија наодите се дека само семејствата кои што примаат најголем износ на дознаки потенцијално ги инвестираат истите во собствени бизнеси со цел да генерираат. Колка е тој процент што ги инвестираат? Имате некој таков податок? Значи немаме податок колкав дел од средствата ги инвестираат, меѓутоа покажува анализата дека потребно е да се добијат повисоки износи на средства за да тие веднаш се инвестираат наспроти очекувањето дека ќе тие семејства одвојуваат настрана некои износи од овие дознаки за да подоцна ги инвестира. Што е причината? Недоволната информираност, сиромаштијата или некоја можеби друга причина поради која овие пари не се инвестираат, туку се наменети само за лична потрошувачка? Па за идентификување на подеталните причини зошто овие пари не се инвестираат е потребно подлабинско истражување во смисла истражување кое што ќе биде фокусирано на идентификување на ваквите причини, меѓутоа предпоставувам дека на повеќе начини може да се објасни тоа однесување. Прво, предпоставувам затоа што поголем дел од семејствата кои што примаат дознаки се навистина сиромашни, истите мора да ги искористат за задоволување на своите тековни потреби. Меѓутоа, не треба да заборавиме дека често недостасува и оној предприемачки дух, идеи, понатаму како да се обезбеди собствена екзистенција преку собствен бизнис, наместо да се очекува тие пари да дојдат од страна. А секако дел од факторите се и на макро ниво, предпоставувам општата деловна клима за тие микро бизниси, понатаму недостигот од дополнителен капитал, значи ограничените можности да се дојде до дополнителен капитал и така натаму. Сепак станува збор за една поголема сума која дури 3 до 4 пати е поголема од странските директни инвестиции која не треба да биде занемарена. Кои мерки евентуално би можело да се превземат за да се смени оваа слика? Па прво морам да кажам дека износот на дознаки кои што се примаат во Македонија е се уште недоволно дефинирана категорија. Едно сме сигурни дека тој износ е повисок од износот на странски директни инвестиции кои што доаѓаат, меѓутоа ова истражување покажа дека тој износ е околу 300 до 400 милиони долари годишно, што значи нешто над 4% од бруто домашниот производ. Е сега она што може да се стори за да овие средства се канализираат во продуктивни цели, односно да генерираат работни места и на таков начин на примателите да им ја намалат на среден рок зависноста од примање вакви дознаки, се повеќе. Предпоставувам дека првично треба да се фокусираме на еден вид фискални олеснувања, понатаму олеснувања во делот на социјалните придонеси, например, ако се отпочне собствен бизнис од пари кои што се добиени преку дознаки, па се до една лепеза на мерки кои што повторно предпоставувам дека ќе треба да ги поттикне владата, но кои што се однесуваат на вградување вештини кај овие луѓе кои што се приматели на дознаки, со кои што ќе им се овозможи полесно да отпочнат собствен бизнис.
Јовановиќ, и вие учествувавте во истражувањето. Што покажа резултатите споредбени во врска со состојбата на Косово и Босна и Херцеговина? Косово и Македонија бележат раст на дознаките за време на кризата. За разлика од нив, Босна бележи пад на дознаките. И ова го објаснуваме со тоа што иселениците од Босна најмногу се лоцирани во другите балкански земји, како Хрватска и Словенија, додека иселениците од Македонија и Косово се лоцирани во земји како Германија и Швајцарија, кои што не беа толку погодени од кризата, за разлика од земјите во кои што се лоцирани работниците од Босна. Втора работа, дознаките придонесуваат за намалување на нееднаквости и сиромаштијата во Македонија и Косово, но не и во Босна, помалку во Босна. Тоа го објаснуваме со тоа што веројатно, при што заборавив исто да кажам, дека во Македонија ефектот е посилен од ефектот во Косово. Ово го објаснуваме со разликите во време трејањето на иселеништвото помеѓу трите економии, така што веројатно колку е подолго иселеништвото, толку се помали ефектите врз сиромаштијата и нееднаквоста. Трета разлика помеѓу трите економии е во тоа како парите влијаат, како дознаките од странство влијаат на самовработувањето. Во Македонија тие влијаат позитивно на самовработувањето, иако ефектот е доста мал. Во Косово не влијаат, а во Босна влијаат негативно на самовработувањето, т.е. семејства кои што примаат дознаки имаат помала веројатност да започнат собствен бизнис. И ово исто така го објаснуваме со разликите во должината на периодот за кој што работниците работат во странство. Во врска со ова истражување, мислам дека дадовте една препорака да се формира стратегија за соработка со диаспората и да се формира министерство кое ќе донесе и закон за диаспората. Па не дадовме препорака да се формира министерство. Имаше експертски мислења кои што сметаат дека... Една од мерките која што ние, да кажеме, ја предлагаме, тоест не ја предлагаме, туку ја размислуваме, е како да се направи, треба да се, забележавме дека голем дел од луѓето кои што примаат трансфери изјавуваат дека треба државата да покаже поголем интерес за диаспората за да се парите, за да парите бидат корисени попродуктивно. Така што една од мерките кои што би можела да се разгледа е да се направат некои такви мрежи. Но не предлагаме секако формирање на министерство за не знам за иселеништво или не знам што. Петрски... Да, ако може само Наташа да се да се надоврзам, значи нашето размислување е дека не мора да постои строга институционална форма која што ќе се позанимава со овој проблем. Меѓутоа идејата е дека ако овој износ е износ кој што го надминува износот на странски директни инвестиции за кои што се инвестираат значителни средства и нели се поттикнува дебата во јавноста за ефикасноста на тие средства, тогаш зошто да не се фокусираме на овој контингент на средства од дознаки кои што оваа земја ги добива унилатерално, односно ги добива без при тоа да направи било каква контрауслуга. Така што мислам дека ирелевантно е дали тоа ќе биде регулирано со закон или ќе биде на ниво на министерство. Идејата е само владата да покаже интерес за продуктивно канализирање на овие средства. Има ли сега интерес од страна на владата за продуктивно, како што велите, канализирање на овие средства? Како сега оценувате состојбата? Па ова наша работа, овој проект и оние кои што ќе следуваат во иднина на слична тема треба да го поттикнат таквиот интерес. Не мислам дека за темата ќе се појави било каков отпор, меѓутоа треба да се дискутира за ваквите начини како тие да се вградат во различните акциони планови на владата. Предпоставувам најмногу преку стратегиите и акционите планови на Министерството за труд и социјална политика. Петрски, вие предупредивте на уште еден доста сериозен момент, кој што значи дека голем дел од населението во земјава се иселува надвор од државата, меѓутоа се иселуваат цели семејства, што значи дека ќе немаат каде да ги праќаат, односно нема да имаат потреба да праќаат пари во државата, а тоа секако ќе влијае врз вкупната сума на приватни трансфери. Ова истражување, бидејќи правеше компаративна анализа покрај за трите земји и за периодот пред кризата и за време на кризата, што значи дека ние располагавме со податоци за 2008 и 2012 година. Помеѓу тие две години
податоците покажуваат дека нема значителен контингент на миграција. Така што од ова истражување не можеме да тврдиме дека луѓето значително се иселуваат. Меѓутоа, она на што предупредивме е дека за разлика од порано кога главно главата на семејството или главно тоа се машките членови на семејството се иселува и праќаат дознаки на остатокот од семејството тука во Македонија, сега забележуваме еден тренд кога се иселуваат цели семејства, така што со тек на време нивната врска со Македонија ќе слабее, како резултат на што на среден рок, значи не веднаш, меѓутоа на среден рок може да се очекува забавување и намалување на овој износ на дознаки кои што се добиваат. Од тука главната препорака е додека се уште го добиваме овој значаен контингент на средства да се направат напори од страна на владата да истите се канализираат на начините на кои што ги дискутиравме претходно. Јованович, можам нешто да додадам во врска со прашањево. Имам еден податок од анкетата, од анкетата што однесува на 2012 година, во врска со процентот на семејства кои што имаат конкретни планови за иселување во наредниот период, и тој процент на семејства изнесува околу 15% во Македонија. Каква е тогаш во Косово и Босна, имате споредбено? Не, бидејќи анкетите се разликуваат, немаме таков податок за Косово и за Босна, само за Македонија. Во поглед на ова отвара уште една дилема, како да се задржат семејствата да не ја напуштат државата? Значи, токму она што е суштински предлог од оваа анализа, а тоа е дека овие средства треба да ги претвориме во бизнис и во работни места, еден од начините како луѓето да се задржат тука. Значи, ако им се покаже како тие пари да ги искористат на начин на кој што ќе си го осигураат својот животен стандард на среден до долг рок, тогаш верувам дека тоа ќе ги подобри можностите за вработување во нашата земја и е еден од начините да се задржат тие луѓе тука. Петрски, пред крајот само на една друга тема која што деновиве Народната банка, а и Министерството за финансии излегоа со оптимистички проекции за движењата на економијата во наредниот период. Каков е вашиот коментар и какви се вашите очекувања по ова прашање? Па во претходниот период навистина доаѓаа позитивни сигнали од европската и од глобалната економија, така што постепената стабилизација во надворешните текови, главно во трговската размена, делумно и во делот на капиталните текови, даде некој простор за нагорна корекција на проекциите за оваа година. Меѓутоа, она што мене лично на некој начин ме изненади е вчерашниот потек на Европската Централна банка, која што и покрај сите овие позитивни сигнали во економијата, ја намали референтната каматна стапка за 25 базични поени, што индиректно укажува дека Европската Централна банка очекува дека на некој среден рок ова забавување ќе биде многу бавно или евентуално се уште се очекува стагнација. Така што во било каква драстична нагорна корекција на проекциите, јас се уште гледам со прилична резерва. Јас ви благодарам за гостувањето. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете со АЛСАД, следуваат вестите.